Poštovani naši, dobar den od Silvana Pavlovska. Danes je 2. avgust 2023 godina i od početok nova programa Vo Fokus so Silvana Pavlovska bi sakala da vi go čestitam Sveti Ilija i isto taka Ilinden, naši od najgolem praznik. Za nas Makedonci da vo Avstralija, vo Makedonija i se kade što sme niz svetot. Jedno vnimanje sakam da posvetime na statija koja što toku izleze od predsedatelja na Manu vo Skopje, Makedonija, a potom reakcija od jedno eminentno lice, pa to nešto će gospodelime danes so vas. Mu благодариме на Ванчо Миленковски, što ja prenesuva izjavata na Ljubčo Kocarev na socijalnite mreži. Naslovot je iz slovata za slovoto treperat. Ilinden 120 godini podocna. Vo hristijanskata religija molitvite za zema centralno mesto. Molitvata je najsvetoto nešto vo našето postojenje, razgovor na čovečkata duša so Boga. To što je vozduho za teloto, to je molitvata za čovečki od duh. Molitvite se iskreni, vo mislata i izgovorenite zborovi. Tije praćat nepokolebljiva vera i nadež дека ќе го dobijeme to što go barame. Podrazbiraat spokojstvo i mir vo srceto, čista совест, trpenje, postojanost i neumornost. Vo presretna Ilinden, najgolemiот nacionalen i državen praznik za Makedoncite, praznikot što predstavuva simbol na nepokорот на македонскиот народ, ве поканувам заедно да упатиме молитва за Македонија, за македонците, а при тоа да не заборавиме дека зборот Македонија подразбира прво просторен и милениумски континуитет на македонскиот јазик, идентитет и народ, и второ, македонскиот национален субстрат го сочинуваат македонците што живеат во државата Македонија, во соседството и низ целиот свет. Темни облаци надвиснале на Македонија, Велико царев, и само Илија громовникот може да ги растера. Првиот Илинден, Илинденското востание во 1903 година, ги символизира слободата, еднаквоста и братството. Liberté, égalité, fraternité. Dodека пак вториот Илинден означува според зборовите на Панко Брашнаров, сведок на првиот и на вториот Илинден, дека вториот Илинден е последниот Илинден на неслободна Македонија. Па така со него се градат темелите на македонската држава. Зборовите последниот Илинден на неслободна Македонија одекнуваат, татнат со невидена жестина, особено зборот последниот. Но за жал, сведоци сме дека денес, 30 години од прогласувањето на својата независност, Македонија е повторно поробена земја. Протекторат, вазал, банана држава, неоколонијален феуд. Изберете кој било од овие термини и нема да погрешите. А за тоа исклучиво се виновни македонските политичари, Велико царев, кои во минатите 30 години, подржувајќи лукративни, сервилни, недостоинствени форми на владење, поточно надивење Велико царев, ја трансформираа Македонија од слободна земја во поробена земја, во која целосно се суспендираат македонскиот уставен поредок и правен систем. Од тука, во мојата молитва му се обраќам на Илија Громовникот. Нам насушно ни треба трет Илинден, Велико царев. Во почетокот беше Словото, и Словото беше во Бога, и Бог беше Слово. Мојата молитва почнува со зборовите и словата за Словото треперат. Синтагмата слово за Словото се однесува на говори или на слова за Словото, при што самиот Господ Исус Христос е наречен Слово, преку кој и Бог говорил. Затоа во книгата Проповеди, слова за Словото, архиепископот Охридски македонски господин Стефан ќе напише: па слова во кои се е за Словото и околу Словото,
Slova во кои словото е и повод и причина за словото. Слова во кои се започнува и се завршува со словото. Не може да бидат насловени поинаку од ова. Слова за словото. Денес словата треперат. И словата за словото треперат. Треперат од неуките тврдења на еминентни световни и духовни лица. Аргументите на некои професори имаат ваков призвук. Природните права се вродени и непроменливи, па така не можат да бидат предмет ниту на закони, ниту на договори. Додека, пак, аргументите на некои духовни лица се сведуваат на тоа дека идентитетот е и реална и ирационална категорија. Во овој контекст ќе прочитате: таков е сечи идентитет ирационален и затоа недискутабилен. За идентитетот не може да се преговара или некој да се убедува. Идентитетот и својот и на другиот може само да се почитува. Исклучителниот интелектуалец, филолог, филозоф и одличен познавач на творештвото на Достоевски, преподобниот отец Јустин, доктор Јустин Поповик, вели: човековата мисла, единствено кога ќе се днурне во се мислата, се лекува себе си од сите болести и се спасува себе си од сите смрти, од кои првата е очајот, втората скептицизмот, третата релативизмот, четвртата позитивизмот, петата песимизмот. Единствено во Богочовекот мислата човекова постепено се преобразува во севмисла и во сесмисла. Најпрво ќе проговорам за третата смрт, релативизмот, вели Коцарев. Идентитетот не е релативен поим, и реален и ирационален, па затоа недопирлив, недискутибилен, категорија што е вродена и која не може да биде предмет на преговори. Идентитетот надвор од меѓународната заедница е безсмислена категорија, извор на пропаст, на истребување и на обезличување. Размислувањата на Хана Аренд во незината книга со наслов Изворите на тоталитаризмот ќе ги искористам за да се осврнам од друг агол на договорите со Грција и со Бугарија, вели Коцарев. При тоа би сакал да подвршам дека во книгата Аренд зборува за човекот и за неговото обстојување во еден политички контекст, во рамките на една држава. За разлика од Аренд, јас ке зборувам за народот и за неговото обстојување во рамките на друг политички контекст, меѓународната заедница. Анализата на Аренд има два аспекта. Прво, според неа, Универзалната декларација за човекови права се заснова на апстрактна концепција за човечкото суштество, додека не постои граница за човековите права, тоест гаранција за човековите права надвор од политичката заедница, и второ, човековите права го губат сето свое значење штом поединецот ќе го изгуби својот политички контекст. Пристапот на Аренд кон човекот може да се прошири и на народите, па така би рекол дека правото да се има права е предуслов за заштита на правата на секој народ, додека правата што ги има еден народ го губат сето свое значење штом народот ќе го изгуби политичкиот контекст во меѓународната заедница. Од тука, бидејќи договорите со Грција и Бугарија се важечки за меѓународната заедница, а ќе бидат важечки и решенијата вградени во нашиот правен систем, што ќе го отсликуваат суштинскиот карактер на билатералните протоколи со Бугарија, за сите други, освен за нас самите, ние ќе бидеме народ без македонски идентитет, без македонска историја и ќе зборуваме на бугарски дијалект, кој по 1945 година се именува како македонски јазик. Договорите со Грција и со Бугарија имплицираат дека за македонскиот народ нема место во светот, место што други држави и народи досега го признале и го признаваат, и со тоа местото на македонците е загарантирано во светскиот поредок, туку дека македонскиот народ не припаѓа во семејството на сите народи.
Pogrešno и наивно се веруваше дека за обстојувањето на македонците е доволно тоа што за идентитетот не може да се преговара или некој да се убедува и дека идентитетот и својот и на другиот може само да се почитува. Тоа што во секојдневна употреба, во научните дискусии, во уметничките творби, договорите не може да забранат и понатаму да продолжиме да зборуваме и да пишуваме за Македонија и за македонскиот идентитет, историја и култура, за македонците во Егеј и во Пирин. Меѓутоа, за потврдување на идентитетот на македонскиот народ, македонците во целост зависат од другите држави, поточно од меѓународната заедница. Богохулието и неукоста поврзани со релативизацијата на поимот идентитет се направени, според моето длабоко убедување, намерно, со единствена цел да се разнебити, да се уништи и да се понижи македонскиот народ, неговиот идентитет и неговиот јазик, пишува Кацарев. За соочување со другите видови смрт, очајот, скептицизмот и песимизмот, во денешната молитва му се обраќам на Илија громогласниот, Свети Илија. Нам ни треба трет Илинден, вели Кацарев. Нам ни треба, во тоа сум длабоко уверен, расчистување со лажните државотворци и владетели, на кои Венко Андоновски во неговиот манифест за нормална држава им се обраќа со зборовите: "Ах, што не е жив Гане, да ви каже кои сте. Од А до Ш, па обвинете моја поезијата за говор на омраза. Арамии, Абдали, Акмаци, Болигазовци, безсрамници, безчесници, витосници, вопери, влекачи, гниди, гадурии, грабачи, давај газовци, драпај колчишта, дибеци, ѓурултаджии, ѓанобрази, гозбајаджии, евнуси, ефтинджии, есапчии, жонглери, жганови, живодери, замети, зачисти, забриши, испичутури, изроди, измелезени, јавашлии, јагмаджии, јаничари, килави, курташаци, кеседжии, незадоени, наакани, нерани мајковци, острастени, ороспикефлии, очевочени, паликуќи, простаци, подлизурковци, прдржи со претензии за громови, растури кујки, разум огубители, распојасани, сеирџи, сезнајковци, сенештари, токмаци, тепајмајковци и тепајтатковци, кјарли, келеши и келепури, ајдурмаджи, утки, учкур костумли, фейсбук фанариоти, фалшиви, фалсификатори, хохштаплери, хајкачи, хулници, цензори, цепеници, цепи држави, чауши, чатпатли, чедоубици, шалабајзери, шарлантни, шутраци. Тие лажните државотворци, неуки владетели и лукративни подлизурковци ги има многу, ама нас не има повеќе. Па затоа порачувам, не очајувајте се, не очајувајте. Заменете ги скептицизмот и песимизмот со радост, достоинственост и спокој. Моите очекувања од третиот Илинден, вели Кацарев, не произлегуваат од моменталната ситуација во која се наоѓа земјава, главно креирана од политичките околности, за кои што многу пати досега сум пишувал и сум истакнувал дека се полоши од кога било, а најголем дел од денешниве политичари се слуги на дневнопартиските и геостратегиските интереси. Тие
очекувања произлегуваат од мојата увереност, велика царски, дури и сигурност дека македонската држава, македонскиот идентитет, македонскиот јазик и македонската култура ќе обстојат на овие простори и во вековите што доаѓаат, затоа што тие се длабоко врежани во историјата, колку тоа некому да му пречи, но и во срцата на секој од нас, велика царски. На сите македонци и на сите граѓани што искрено ја сакаат својата татковина, Република Македонија, им го честитам Илинден и ги повикувам на промени и на дејствување. Само во освестените и храбри македонски граѓани лежи решението за просперитетна иднина на оваа наша држава, па затоа не заборавајте дека само аргументираните и јасни научни факти недвосмислено не водат до непобитната вистина за која треба, кој знае по кој пат, повторно да се избориме, почнувајќи го и подржувајќи го и третиот Илинден, вели Коцарев. Цитирам: вистината е непроменлива, злобата може да ја напаѓа, незнањето може да ја исмева, но на крајот таа сепак е тука. Крај на цитатот. Да живее Македонија и нека ни е честит и вечен Илинден, символот на непокорот на македонскиот народ, словата за словото треперат, да направиме тие треперења што поскоро да стивнат, да исчезнат, зашто, цитирам, единствено во Богот човекот, мислата човекова постепено се преобразува во семисла и во сесмисла. Крај на цитатот, пишува професор доктор Љупчо Коцарев, председател на МАНУ. По добивањето на оваа статија од Коцарев, добивме и реакција на оваа статија. Со реакција одговори професор доктор Илија Чашуле. Доктор Илија Чашуле е еминентен индоевропјанист, етимолог, лингвист по историја, стручнак за балкански стари јазици како фриджијан или фриджискиот, стариот македонски, трасискиот и современите јазици како албанскиот, ароманијанскиот, ладино и јужнословенскиот јазик. Професор Чашуле е авторитет за бурушаски јазикот и најистакнат стручњак и авторитет за македонскиот јазик и дијалектите. Професор Чашуле пред да се пензионира и врати во Скопје, Македонија, беше професор на прочуениот универзитет Маквари во Сиднеј, Австралија. Еве што пишува господинот Чашуле. Господине председател на МАНУ, вели тој, академик Љупчо Коцарев, вашето заговарање за трет Илинден импликува дека вториот Илинден пропаднал. Тоа е опасно дефетистичко гледиште. Република Македонија е во тешка криза, но сепак со сит критики таја обстојува. Вториот Илинден е се уште победнички. Со вашите поразни и поразителни гледишта и квази државнички говори, вие за жал и не сакајќи се ставате на страната на оние кои сакаат вториот Илинден и државата Република Македонија да се разниша од корен, па и да тоне понатаму. Ова гледиште е и опасно, вели професор Чашуле. Наместо помпезни говори, полни со негативност, свртете се кон МАНУ и страшната криза во која се наоѓа и вие и сите други академци кои некако онемеа. Разрешавајте ја, давајте совети и насоки како да се сочува и развива оваа држава, наместо да ја
оплакувате незината судбина. Честит Илинден, вели професор доктор Илија Чашуле. Ете, тоа беше статијата на председателот на МАНУ, повод Илинден и Свети Илија. Исто така реакција или одзив исто од професор доктор почитуваниот Илија Чашуле. Ви благодариме за вашето внимание. Од мене честит уште еднаш празникот Свети Илија и празникот Илинден. Секое добро, здравје, љубов, слога и мир во душите и срцата на секој еден од наше потекло. До гледање.